ВМРО-ДПМНЕ денес преку соопштение побараа Филипче да си поднесе оставка зашто води партија синоним на предавства, неспособност и криминал. СДСМ пак сметаат дека власта води расипничка стратегија, трошејќи 30.000 евра за ресторани. Корупцијата на владата на Заев се најде и на насловните страници на италијанските медиуми, а меѓу нив и весникот Ла Верита излезе со наслов „Скандал во Скопје, тендер за Леонардо“. Цигани како нас. Венко Филипче е воодушевен и ги користеше истите методи и начини на работа како Заев и додека беше министер за здравство. За таа генеза и принцип на дејствување исто така постојат меѓународни наслови. Ла Верита откри и друг скандал за владата на Заев. Кина го одбила Заев за вакцини бидејќи одел преку посредник, фантом фирма со седиште во Хонг Конг. Соопштија од ВМРО-ДПМНЕ. Верувале или не, во првите 4 месеци од годинава, оваа власт потрошила над 30.000 евра во скапи скопски ресторани. Гозби, ручеци и вечери плаќале речиси сите министри, а сметките се достапни на Отворени финансии. И тие сметки, почитувани, се запрепастувачки. Одредени исплати се во вредност и по 3000 евра. Ова се податоци, почитувани, кои се јавно достапни и овие податоци ќе бидат дадени до медиумите. Почитувани министри, малку ли ви беа папајата, аспарагусот и екзотичните набавки од 35.000 евра?